от нашата радиопрограма. Днес стъпихме в контакт с дъщерката на първият председател на президиумът на АСНОМ и Република Македония Методия Андонов Ченто. Неговата дъщерка най-напред я представям како Мария Андонова Ченто. Еднакво незиното презиме спрема сопругот кој го има е Мария Якимовска. Мария, добро утро на вас. Добро утро на вам и на сите гледачи и сите слушачи на вашето радио. Еве, ние успеаме да стапиме со вас во контакт, што е за нас една голема чест. Вие сте ќерка на еден голем човек кој овде во Австралија, во и пошироко, особено во македонската заедница, македонската диаспора, вашиот татко Методија Андонов Ченто е многу високо ценет. И таја чест нас ни припаѓа да имаме и со вас интервју. Вие сте неговата ќерка, која можете да ни кажете нешто повеќе, со што ќе го започнеме и интервјуто. Јас најнапред би сакал да ви се заблагодарам што ја прифатите поканата за интервју на македонската радиопрограма Трипат и Зет во Мелбурн. Марија, јас би сакал да ве запрашам за првите години, што памтите од во вашата фамилија за вашиот ви татко, кој беше еден од најценетите, најсаканите во Република Македонија во тоа време, во текот на Втората светска војна, па потоа после ослободувањето. Вие сте родена, спрема што ми кажавте, 1939 година. Кажете ми за тие 5-6 години што памтите? Моите сеќавања за првите мои години во детството за татко ми се многу бледи, затоа што татко ми во тоа време, значи, јас сум 39-та, како што кажа, родена, а сум имала 7 години кога татко ми отишло во затвор. Во тие 7 години неговото присуство дома беше многу мало. Тој за време на српската окупација почесто бил гостин во српските затвори, а истото тоа се случи и после во бугарската окупација. Така да и во него престуваше затвор, па беше интерниран и по негово враќање од интернација, по барање, по добро советување со Кузман Јосифовски Питу и со многу од напредната младина која што се собирала во неговиот дуќан во Чаршија, како што знаете, татко ми бил познат трговец во Пивот, тој заминува 43-та година на крајот на август партизан. Значи, тогаш кога татко ми заминал партизан, јас сум имала 4 години. Тоа е времето до неговото заминување партизан. 44-та година, некаде есенка, ние се собравме заедно целото семејство во Скопје. Моето сеќавање, татко ми на должност председател на Македонија, моето сеќавање неполни 2 години за престојот во Скопје, кога татко бехме целото семејство, многу ретко во гледа татко ми, веројатно зафатен со своите обврски како председател, ретко престојуваше дома. 46-та година, некаде во март се враќа, се вративме во Прибек, времето од март до јули, кога е затворен, практически денено од дома, татко ми настојуваше да си го разработи својот дуќан, затоа што тоа не беше екзистенција. Така да, тие години, тоа е моето сеќавање. Другите работи што ги знам за татко ми, тоа време се покажување најмногу на мојата мајка. Тоа е, мислам, по неговото затворање. Добро. Она, мислам, земено обзорна, а и објавено дека е земен на грчка граница. Ние имахме и то после неколку дена од како е затворен, на 14 јули 46 година, ние имахме обичај дома да направиме шега и да дека се е префрлила грчката граница пред нашата порта. Добро. Тоа е, мислам, до неговото затворење. Кажете ни сега, што вашата мајка ви кажа за затворањето? Со кого се судри вашиот татко за да биде така, не можам кој збор да, немилосрдно да биде затворен од македонските власти, а да биде суден во името на народот? Со кој беше сударот? Судите негови датираат уште од почеток на неговото одење во партизани, затоа што ние како
македонци изгледа никой не третирал дека не сме способни сами да се раководиме, па било потребно да ни дојдат инструктори од Комунистичката партија на Југославија, од Србија. Уште во почетокот, кога требало да се, кога се формират македонските бригади, се судил со инструкторите, така да ги наречам, од Србија, на кои што инсистирале на тоа да се постават команданти на бригадите српски офицери, или не знам дали воопшто биле и офицери, додека татко ми инсистира да бидат македонци, не успеал, се поставиле на вистина Срби, а македонците како римци заменци. Тоа му е првиот судир. Потоа се има судрено исто така со нив во Мариово некаде во 40, почеток на 44 година, кога не од престолот на бригадата, исто така тој што е раководел бригадата Србинот, наредил да се стрелат бугарските македонците што биле во бугарска служба, на која што татко ми остро се спротивставил, и тоа бил уште еден, така да речам, судар. Татко ми не дозволил и во сашност никош не сакал да има ликвидирање без судење. Тоа му е основната работа која што и покасно му е замерувана. А еден од големите судари му е со страх и Здигов за предодржување на Астон, кога Страхил Гигов предложил да влезе во президиумот Видоје Смилевски, за кого татко ми прв пат слушал и поставил прашање дали е тој македонец. Му било одговорено, да, тој е добар другар, чесен другар, дали знае македонски, не знае, ама ќе научи, му рекол. И татко ми рекол дека, ако е тој толку добар другар, се мете си го во Централниот комитет на партијата. Затоа што овде се пак би сакала да видат се работи за Македонија и би сакал во раководството да видат македонци. На тоа изреагирал Гигов, викајќи го Темпо, и судирот на татко ми е со Темпо. Темпо дошло да му каже на татко ми дека треба да влезе Видоје, а татко му кажал на Темпо дека нема потреба да се мешаш си, затоа што ова е работа на нас македонците. Извинија, мова се работи за Македонија. Темпо заминал во Белград хитно, поборо чека да му се состави и да замени за Белград, и од тука пошува кој дошајањето на таткови, кој што го сметале за националист, а ја што сметам дека да се националист не е никаква мана, а ми е доблест, лошо е да ти шовинист. А далеко од свето тоа, татко ми ги почитувал комунистите, затоа што сепак не е водил ти во тоа време, а не бил член на комунистичка партија. Татко ми е граѓански политичар. Човек што во ствари огромен дел од својот живот го посветил за својата Македонија, за најдино ослободување, обединување и освободување. На жалост, престојувал почесто во затвори во српска и во бугарска окупација, но на најдолга казна беше осуден на монтиран процес во својата нецелосно ослободена Македонија на 11 години, од кој што 9 години и 2 месеци одбежа во затвор. Ќе се вратиме на тоа покасно. Вие рековте дека вашиот татко не беше никогаш комунист? Не бил комунист воопшто. Добро, тоа го потврдуваме дека Методи Андонов Ченто не бил никогаш комунист. Дали големиот, поголемиот број на македонските партизани во Република Македонија, па и Егејска Македонија и Пиринска Македонија биле комунисти или биле борци за национална слобода на етничка Македонија? Не, комунистичката партија во тоа време не била толку многу бројна за да кажеме дека биле сите борци комунисти. Тие биле борци пред се за ослободување на Македонија. Далеко од тоа дека во тоа време борците, македонските момци, кои што си ги положили своите животи на алтар за слободата на Македонија, се бореле за некоја социјална правда. Мислам, тоа е ирелевантно. Борбата била конечно Македонија да се ослободи од наводните ослободители, како што сакале да се представат Србите, да се представат Бугарите, и на крајот од окупацијата на Германија, во сошто која почувањето на Втората светска војна и овозможило и на македонските луѓе да ја побарат својата слобода. Добро,
и со тоа веќе ни станува многу јасно. Значи, после сударот со Светозар Вукманович Темпо, наредбата доаѓа најверојатно од највисокиот врв на Југославија, од тогашниот претседател на Југославија Јосип Броз Тито, да се затвори вашиот татко. Мислам дека таа предпоставка е сосем точна, дека наредбата за негово деградирање е дојдена од највисокиот врв, почнува со тоа што на многу состаноци на комунистичката партија почнува да се собираат и да го критикуваат како автономист, и тоа не е само судбина на Таскови. Така да бил во сашност принуден самиот од тие напаѓања, принуден бил во почеток некаде на март 1936 година, татко ми си поднесол сам оставка, не сакајќи повеќе да се занимава со луѓето кои што не ги почитувале оние работи за кои што се бореле. Борбата била за ослободување на земјата, за правна држава да формираме, да нема ликвидирање без судење, да се почитува манифестот на Атом е за тоа што се почитува собствеността на луѓето, се почитува верските определби. Многу работи од тие после ослободувањето почнале во ствари да се стават на заден план. Се стравало без, се ликвидирале многу луѓе без никакво судење. Далеко од тоа, таско ми дека мислам оти може би некој не е виновен и не е соработник на окупаторите. Али сакал секој да има праведно судење. Еден од случаите што го има многу погодено, тоа е стрелањето на 50 луѓе од Велес, кога му дошла делегација од Велес да му кажи, вие, господине председателе, или друга председателе, како тоа што се викале, велехте дека ќе имаме правна држава и никогаш повеќе нема, како што во претходните режими имало ликвидирање без судење, дека тоа ќе се повтори во овај, во оваа наша слободна Македонија, а вие тоа го изневерихте. Татко ми реагирам, отишол прв пат слушно, не знал дека тоа се случило, отишол да разговара со Колишевски, Колишевски му рекол дека така треба и така ни нареди. Тоа било една работа што навистина многу го вознемирила, и ред други работи што се случувале, непотребни шиканирања, неговото не зачленување во министерската кооперација што имала, каде што можеле да се снабдуваат господата што биле на врвот со сите можни продукти, додека другото население немало, а ние не беше, татко ми не беше член, и ние како и сите обични граѓани, чекавме наред за намерниците кои што во тоа време навистина ги имаше во мали количини. Јас, тоа е во сашност неговата најмногу што го ревокирало, и почувањето на тоа да не се признава верските определби, и почувањето на национализација која што не била пред тоа предвидена. Добро, да ве прашам, бидејќи јас имам сретнато, вие знаете исто така, бидејќи високо сте образована, вашиот татко имаше средба на вис со председателот Тито. Што му беше ветено тогаш? Па тоа е една од неговите во сашност големи достигнувања, мислејќи дека луѓето се честни во ист смисло како што тој бил и во прилет, и во прилетската чашија вреднен како исклучиво честен човек, пред одржување на заседанието на Астон, татко ми заедно со Чучкош и со уште 20 други и со Петрушев заминал на Вист, каде што биле стационирани штабот на југословенската борба. Тито бил таму, во разговори татко ми побарал гаранција од Тито дека Македонија после оваа војна ќе биде вратена во она состојба која што била пред подалбата со Бухарешкиот договор, дека ќе биде обединета. Тоа му било ветено, но на жалост никогаш не исполнето. Добро, значи тука станува и
дволичноста, односно се гледа дволичноста околу македонскиот народ и Македонија, за што се залагаја и партизаните и партизанските одреди во целокупна Македонија. Исто така нас ни е познато, вие сагам да ни кажете колку на вас ви е познато, вашиот татко беше против пуштање на македонските партизани да војуваат на Сремскиот фронт. Тој сакаше да се оди на Солун. Татко ми бил против да се оди на Сремскиот фронт, затоа што нашите момци не биле толку грзирани во таа можност, затоа што почувала зима, зимата можела да предпоставува лоша услов за борбата, а плюс тоа навистина може би посакувал да одат на Солун, али мислам дека не бил најголем застапник во моментот за тоа одење на Солун. Сакал да остане со Македонија, плашејќи се дека може би поново некој од нашите околни непријатели може да навлези во Македонија. Добро. Еве, тој е првиот дел, партизанскиот дел, и дојдуваме до онај период каде што вашиот татко е затворен и е во судница. Што знаете на судот? Кој го судеше? Кој беа судиите? Татко ми е затворен во јули, некаде на 14 јули е земено предпорта, како што кажа. А те, дури после две недели е објавено дека е фатен на граница и дека сакал да бега во Грција. Процесот наистина е монтиран, комплетно монтиран, на кое што му се е накаленило дека сакал да замени во Грција и да координира чети со кој што би ги напајчал погашната ДФРЈ. Со една голема глупост. Како човек воопшто не бил милитарист, не мислел дека сите работи треба да се решават со договор. За него војната била нужно зло во која што учествувал, али не мислел дека треба да се продолжи. Така да на тој процес се извадени многу лажни сведоци, кои што сведочеле дека е изричито против братството и единството тоа што е створено, претставувајќи му дека е шовинист, што никогаш не бил. Процесот, како јас имах само 7 години татко ми кога отиде во затвор, не помдам ништо од судењето, знам дека мајка ми после расказуваше колку многу таа била шиканирана, а колку не му било дозволувано кога ќе излезе некој сведок да му реплицира, да му докаже дека не е тоа точно што го зборува. Група на платени, не би рекла платени, може би тоа биле малце повеќе за најфин, на секој негов некоја намера да почне да се брани, се зборувало, се викало смрт. Како дете знам дека сме стоеле пред судницата, имаше разглас, и тоа смрт за државниот непријател број еден, јас го имам слушано со свој уши, значи тоа ми се чини и сега ми звучи во ушите. Јако се поминете од тогаш многу години. Смрт за државниот непријател и, како што кажат, на жалост, на најдолга казна е осуден 11 години со одземање на сите права, сем родителските. Кои беа судиите? Кои беа судиите од другата страна? Кој судеше? Судија беше Панта Марина, обвинител беше Благоја Поповски, Прилепчанец, Сосед, кој што татко ми добро се познавал, а за поротници беа Мојсов, Лазар Мојсов и Коле Чашко. Добро, откако се осуде вашиот татко на 11 години затвор, неправедно, беше однесен во Идризово да на принудна и присилна работа. Кои се вашите сознанија од према вашата мајка и спрема годините како вие што растевте? Како тој го помина затворот? Првите години, првите 3-4 години, татко ми не беше во Идризово, татко ми беше во централниот затвор, затворен во Самица, без можност за никаков контакт со другите затвореници. Кога ќе завршило шетањето на другите затвореници во дворот, татко ми бил пуштан сам.
По тие години мајка ми единствено дозвола што имаше, мајка ми да оди еднаш во месецот да го посети. А, многу ретко, многу ретко ме носеше еден по еден нас на посета. Јас не се сеќам дека во централниот затвор јас сум била. Мене ми, како пошто бих мала, бих многу заштитена, најмала од неговите четири деца, заштитена бих од мајка ми, од моите постари браќа. А кога се препади во Идризово, еден по еден мајка ми не носеше еднаш во годината за да гледа татко ми како растиме и секоја година се сликатме да му спратиме слики за да гледа како растиме. Недостатокот на татко ми страшно се чувствуваше, затоа што материјално необезбедени, мајка ми беше принудена да работи се и се што. Во тие 9 години мајка ми со своите две раце работеше се можно за да не одгледа възпитувањето, одведувањето и образувањето беа во неја, во нејзина надлежност, исто како што беа и беше и да му се олеснат годините на затвор на татко ми. Така да мајка ми имаше гриза не само за нас четворицата, а и за татко. Таа не пропушташе и не покрај сите материјални недостатоци не пропушташе во месецот да појди да го види. И обавезно да му однеси пакет. Колку тоа што му го носеше го добива, татко ми кога се врати од затвор не сакаше да зборува воопшто за неговите затворски години. Добро, вие кога си дојде татко ви и понатаму продолжите со вашето образование, кажете ни што учевте по историја. Дали во историјата на Македонија беше спомнат вашиот татко Методи Андонов Ченто? Од 1946 година, после објавување повесниците за неговото судење, па се до 1990 година, името на татко ми беше табу тема во Македонија. Не се спомнуваше ни за добро, ни за лошо. На жалост на тие што тоа го нарекува, не успеа да го избришат од колективната меморија на народот. Обичните луѓе, онолку колку што може, почитта ја покажува кон нашето семејство. А додека господарка што беа на власт, на секој начин настојува да го згочат, да ни го згочат живото, поготово на мајка. Нихам најмногу од сите тие непријатности се прекршија на грбот на мојата навистина голема мајка. Како беше вашето искуство со професорите по историја, кога, уче, кога го спомнуваја Аснон, првото заседание, па овај, па оне, дали го спомнаја Ченто? Како вие бевте голема веќе на... Тоа е една моја случка од гимназија во последната година. Татко ми веќе беше вратен од затвор, јас бев матурантка. Кога татко ми се врати од затвор, во септември 55-та година, јас бев последна година во гимназија. И мој професор по историја, кога предаваше за Аснон, воопшто за НУП, и кога стасавме до Аснон, кажа дека се одржало првото заседание на Аснон во Прохор Пчински, дека се донесени се удрени темелите на државността на Македонија, но го заврши предавањето со тоа што не кажа кој е избран за председател. Јас бе наистина бунтовна, станам да опрашам професор, извинете, мислам дека тој прашаше дали нешто не ми е јасно, мене века не ми е јасно. Вие за сите и ситни некои конгреси, заавно и за се, кажувате кој е на тоа избран председател. Вие во овај случај, вие не кажавте кој избран председател, викам дека насмам, ја избран некој председател, Седи Андонов. Викам за особа седа. Јас мислам дека треба да кажем. Седи и тоа беше во ствари завршница на тоа. Не, во историските учебници името на татко ми беше комплетно избришано како да не постои. Аслон беше одржан, али никаде не беше пишано, да беше пишано кој бил председател. Али судбината на татко ми не е само негова. Грото на Асломците, огромен еден број, после Втората светска војна, Асломци кои што биле, исто како татко ми, за слободна, обединета и самостална Македонија, доживеале некои од нив да бидат ликвидирани, некои од нив да бидат испратени на голи отоп, како што е Панко Брашнаров, некои да се постават во комплетна изолација, како што бил Шакет, и многу други да се тргнат од функциите што ги имало. Јас неколку пати имам речено
дека би сакала навистина да се рацветла судбините не само на татко ми, пошто горе-долу ги е некако рассветла на неговата судбина, него би сакала да се рацветла судбините на сите афинци, кои заради својата љубов кон Македонија биле деградирани. Јас од македонци. Од татко ми е она зборот дека верува во се, ама не верува дека македонците ќе ми судат за Македонија. Најгово беше дека бил осуден не затоа што бил непријател на Македонија, и само јас истото го поставам. Зар може да судите некој човек само затоа што си е сакал својата татковина? И со огром дел од својот живот го посветил на невиното освободување, осамостојување, обединување. Тоа е навистина голем греф кој што е направен не само према него, а и према сите оние кои што навистина си е сакале својата земја. Добро, јас сметам дека тука можеме да завршиме, иако би имал уште едно прашање, но сметам дека е многу емоционално. Како го доживеавте погребот, смртта на вашиот татко? Вие бевте голема тогаш. Не разбрав добро, претпоставам дека ме прашавте за... Велам, вие бевте... Не помни, значи, јас со мојот татко... Ви... Само една година, оваа година кога се врати татко ми, кога јас без матурант. Наредната година, на ситуација си бъде 55-та, јас матурира 56-та јесенца, заминав во Скопје на факултет. Татко ми почина 57-та година во, на 24-ти јули. Тогаш, за неговиот погреб, ми беше кажано покасно, дека... другарите од УДБА оделе по предпријатијата да им кажат на луѓето дека не смеат да присуствуваат на погребот на татко ми, но на жалост не им успеа, затоа што да испраќањето на татко ми беше со големо достоинство од целиот од сите луѓе во Прилеп. Огромна беше поворката, а на секаде каде што поминувавме луѓето стоеа со почит на своите пошти. Така да реков и предјеска, жалбата да се избриши од колективната меморија на македонскиот народ не е успеана. Неговата прва спомнување се случи на 24. јули 90. година, кога во Прилеп се одржа грандиозен собив, тоа е, мислам, на денот на неговата смрт, во организација на МАК, и тоа беше навистина величествено, мислам, неповторливо, затоа што огромен број, ми се чини дека цел Прилеп беше тоа шнанога, да може да ги почет на својот прв председател. Да ве прашам за последно прашање, ова последно имаме още 3-4 минути. Вие и вашиот брат Илија е 82 години, вие сте помлада. Дали сте задоволни од властите од 90-та година па до денес? Знаете што, ние не баравме никакви привилегии. Јас сум дипломиран архитект, мојот брат Илија е дипломиран градежен инженер, двајцата сме во моментот пензионери, не баравме привилегии, баравме само почитување кој пара кон татко ми. А привилегии нити сме барали, нити сме добиле, третирани сме цело време како обични граѓани. Последниве години, после поставување на споменикот во Скопје, ја имаме таа чест да видиме во секој време поканети на оддавање почет кога е на татко ми, а се случува лично за мене во Прилеп да ме заборават, да ме поканат, што не ме збунува многу. Некои работи продолжуваат. Добро, и Исус Христос го заборавиле во своето родно село, па така, мислам, можеме... Една... Индивидуално, но јас веќе многу слабове. Добро, викам, јас сакам да ви се заблагодарам многу на интервјуто, на се ова што го кажавте за македонската радиопрограма 3x Z, и да ви посакам здравје и убав живот. Информациите кои ни ги дадовте од прва рака. Ви благодарам и јас и вам што почувствувавте потреба да ме слушните. Воено му се заблагодарувам на вашите слушатели, се надевам дека успеав некој акцент на неговиот макотрпен живот да направам. А иначе има многу да се раскажува, би требало денови за неговата судбина и воопшто за она, за Гоготата која што опоминал, а по крај него и дијете по негово семејство.
Мария, кажавте много за вашиот татко, што нашите слушатели не знаеа, но слушнаја од прва рака, од вашата уста, од неговата ќерка. Уште еднаш до слушање и бидете здрава и жива. Благодарам и вам, ви посакувам се најдобро. Пријатно. Пријатно.